Во дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате за летниот сообраќај во Охрид. Одложена е изградбата на првата катна гаража во Охрид. Младите девојки не знаат да го препознаат насилството кое се јавува во една љубовна врска. Социјална сторија за Васко од Струмица. Апели Васко да добие нормални услови за живот и од септември да се врати во училишните клупи. Кога сме кај Струмичани во дневников и за 25-годишната Слободанка, која создава дела кои ги красат православните храмови. Ова се само дела на станите кои ги обработувавме. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. А започнуваме со летниот режим на сообраќај во Охрид. Охрид, како и секое туристичко место, се сочува со зголемен сообраќај во летниот период. Поради тоа, првиот човек на градот вели дека локалната прави се за отстранување на недостатоците во тој поглед. Како добро решение ги посочува новите кружни текови. Охрид не е драстично полош од било која останата туристичка дестинација, вели градоначалникот Никола Бакрачевски. Според него, локалната самоуправа прави се од нивна страна, заеднички со надлежните служби, да ги отстрани што повеќе оние недостатоци кои што се провлекуваат со години. Да ги задоволиме од друга страна потребите на граѓаните за движење во дадени делови на градот Охрид и во исто време да создадеме што е можно најдобри решенија за несметан проток на сообраќајот во различните делови во градот Охрид. Бакрачевски подсети дека градбата на кружните текови и тоа како го олесни движењето на сообраќајот во централното градско подрачје. Во викенди, враќањето од градиште, да кажем, или од Свети Наум, или од било која плажа на источната обала на езерото, во центарот на градот или поминување низ градот, одземаше 1 до 2 часови, а некој пат и многу повеќе. Таквите гужви денес ги немаме со градба на кружните такови. Секако дека се случува во шпиц на сезоната да има поголема колона, меѓутоа таа колона не поминува од еден до друг кружен тек за повеќе од 10 минути, а не онака како што беше некогаш со сати. Во поглед на најавените катни гаражи во Охрид и добивањето на поголем паркинг простор во градот, Бакрачевски децидно одговори дека политичката криза во Македонија го успори тој процес, особено административниот за изградба на таква гаража. Акционерското друштво за стопанисување со станбен и деловен простор ја поништи постапката за избор на фирма што ќе изработи проектната документација за катната гаража планирана да се гради кај Центарот за култура Григор Прличев во Центарот на Охрид, објави интернет порталот bild.mk. До акционерското друштво за стопанисување со станбен и деловен простор не била доставена ниту една соодветна понуда за изработка на проектната документација. По неуспешниот обид за комплетирање на постапката, од акционерското друштво во наредниот период ќе треба да објават нов оглас за пронаоѓање на проектантска куќа за првата катна гаража во Охрид. Гаражниот објект треба да се гради врз основа на победничкото идејно решение изработено од Радиус архитекти од Скопје, која освоја првата награда на архитектонскиот конкурс реализиран во февруари годинава. Катната гаража кај Центарот за култура Григор Прличев ќе има приземје и 4 ката и ќе се простира на површина од 4500 метри квадратни. Младите девојки не знаат да го препознаат насилството кое се јавува во една љубовна врска. Ова го покажало истражувањето што го спроведува Младинскиот совет од Охрид, Амос од Битола и Фокус од Ресен во рамките на проектот Љубовни рецепти. Со истражувањето биле опфатени 1200 млади лица од Битола, Охрид и Ресен, од кои повеќето, за жал, не ги препознавале знаците на насилство во врската, а ги толкувале како љубов. За тинејџерките шамарот не е насилство, а контролата од дечкото е нормална работа, покажало истражувањето во Охрид, Ресен и Битола. Според Димче Каневче од Младинскиот совет Охрид, раководител на проектот, младите знаат за поимот насилство, го идентификуваат, но она што се знаци на насилство во адолесцентна врска не ги препознаваат. За нив, контролата на Facebook профилите и контролата на мобилниот телефон не представува знаци дека може би се во насилна врска или дека тоа понатаму би имало некои други последици. За нив, она што исто така беше интересно, како пример, веќе го кажавме неколку пати, седнување во угостителски објект и нарачување на пијачка од страна на партнерот, исто така не е представува голем проблем. Дури имавме и такви случаи и на самиот камп, а и во истражувањето, каде што шлаканицата, на шамарот, не е знак на насилство,
Туку се работи сепак за некоја љубов, за некое трпение, односно почитување од страна на партнерката за да не направи проблем од еден таков настан. Во истражувањето се покажало дека има девојки кои првите сексуални контакти ги имале на 12 години. Фрапантни се информациите дека иако мал број, но има и такви случаи каде што девојките напишале дека својот прв сексуален однос ги имале на 12 години. Фрапантен е податокот дека пожелба на партнерите и не се користи заштита. И она што исто така загрижува е што информациите кои што младите ги добиват за поврзани со сексуалност и сексуалното однесување не се одредени семинари, не се одредени едукативни материјали, туку најчесто содржините ги наоѓаат на интернет. За понатаму во понатамошните прашања да се добие една слика дека тоа се во принцип оние забранети порнографски содржини, а не едукативни, што секако значи се добива една малку искривена слика за она што би требало да биде сексуално однесување и еден здрав сексуален однос. Целта на истражувањето во кое биле опфатени 1200 млади лица е да се испита јавното мислење на младите во однос на насилството во врска, сексуалноста и сексуалното однесување. Учениците од Григор Приличев продолжуваат да нижат успеси. Последни во низата се двете први места на државните надпревари по физика и математика. Големи успеси за учениците од Григор Прличев на државните надпревари по физика и математика. Ученичката Ана Димовска од 9-то одделение на државниот надпревар по физика меѓу 340 ученици од цела Македонија го освои првото место со максимални 100 поени. За надпреварот се подготвував подолг период. За подготовките прилично ми помогна наставничката, мојата менторка, Славица Јолаковската Штановска. Таа има навистина големо искуство што многу ми помогна. На надпреварот задачите беа прилично тешки, а беше надпреварот траеше 2 часа и бараше многу голема концентрација. Само јас ги имав решено сите задачи. Со освоени 100 поени и прво место може да се пофали ученичката Емилија Николовска која е 6-то одделение. Задачите беа тешки, но доколку добро се припремавме, како мене, ми беа лесни. Мојот ментор е Марика Бубеска, која има исто така големо искуство. Ова е уште еден доказ дека основното училиште Григор Прличев и Охрид се расадник на млади и талентирани деца со кои градот се гордее. Социјалната сторија за малиот Васко, која вчера ги проплави социјалните мрежи, го сврте вниманието на јавноста и ги поттикна граѓаните од цела Македонија да се вклучат во акцијата за помош. Колегите од Ајден од Струмица уште вчера го посетија неговиот дом. Кога судбината ќе се поигра со едно семејство, децата се најголемите жртви. Така и во случајот на Васко Тасев. 15-годишно момче од Струмица кое моментално ја има најголемата потреба од помош, како од хуманите граѓани, така и од институциите. Васко е третото и најмало дете од семејството Тасеви. Единственото кое поради сплет на околности приморано е да пита чин изградот за последни неколку години да заврши во домот за згрижување деца со воспитно-социјални проблеми 25 мај во Скопје, каде поминува 2 години. Пред 8 месеци неговиот татко успева да го земе кај себе, но бидејќи тој моментално е без работа и во многу тешка финансиска состојба, не е во можност да му ги овозможи најосновните потреби. Тоа што е имал, од храна, облека, минимално, сега за сега, а најповеќе па работа да има, още по-добро ќе биде. Јас да се запослам, минимално, за да можам јас да го подигнам него. Струмичани младото дете честопати го среќаваа како простин изградот. Токму во таква ситуација за прв пат го запознала и Анета од Сдруженијето Любезност, која заедно со својот сопруг први го објавија овој случај јавно и ја покрена иницијативата за помош на Васко и на неговиот татко. Сега тие се целосно посветени на неговата реинтеграција, а периодов додека ги чекаат потребните донации, работат со него секоја вечер и го подготвуваат за полагање испити и упис во средно училиште. Сега сакаш да продолжиш со школу? Да. Да се врати во тоа? Да, сака. Сакаш да учиш? Да. Вежбаш сега, се подготвуваш за да. Школу? Да, вежбам секој ден. Што имаш желба да станеш кој порасташ? Школу да си завршим и после да си најдам работа, да работам. Автомеханичар. Приоритет е најпрво храна, потреби за храна. А друго што можам да истакнам е ако е можно да се плати долгот за струја, имаат 4 заостанати сметки за електрична енергија од по 3000 денари.
со што ќе се овозможи да им се приклучи електричната енергија. Понатаму имаат потреба за обновување на домот, значи да се обезбедат тие основни услови за живот на ова дете тука. Потреба значи за мебел, за пот, за освежување на просторот, машина за перење, шпорет, фрижидер. Значи, буквално се за да еден дом функционира и секако личните потреби нивни, на вас кому е потребна облека, обувки, посебно сега летна облека, исто така подготовка или за зимата, бидејќи од септември треба да почне средно училиште, па да го подготвиме и за тој момент. Потребна му е помош и поддршка во развој на читањето и пишувањето. Јас се надевам дека ќе успееме до септември да го подготвиме за предизвиците на средното училиште. До сега е пропуштено многу во неговото образование и навистина ќе треба и во иднина многу и поддршка, и помош, и разбирање од идните професори во средното училиште, така да сите заедно да направиме да ова дете се пробие. Он е навистина интелигентен, отворен е за соработка, сака да учи, се труди, трудолюбив е, меѓутоа она што стои до нас да го направиме за него. Откако сторијата за Васко вчера за прв пат се појави на социјалните мрежи, стотина граѓани ширум Македонија се јавиле за помош во секаква форма. Но она што и волонтерите од љубезност го истакнуваат е дека по обезбедувањето на основните услови за живот, најважно ќе биде таткото да најде достојна работа, а Васко да се врати повторно во образовниот процес и да продолжи со нормален живот. И следната вест ни доаѓа од Струмица. 25-годишната Слободанка создава дела кои ги красат православните храмови. Слободанка Мечева од обичен камен создава вистинско дело. Сторијата има колешката Родне Деоска од регионалната А1 од Струмица. Од обичен камен до вистинско ремек дело. Вештите раце на 25-годишната Слободанка Мечева со големо трпение, парче по парче, четка врз четка, создаваат дела кои ги красат православните храмови ширум Македонија, кои ги исполнуваат зидовите на новоизградените цркви, но и домовите на многу семејства. Уште како студент на Факултетот за ликовна уметност, Слободанка знаела дека својот талент ќе го посвети на духовната уметност. Секое дело си бара посебно внимание, но според неа, многу повеќе работа бараат мозаиците, бидејќи таа сама си ги наоѓа материјалите, ги крши и обликува камењата, а потоа едно по едно ги лепи, целиот мозаик го фугира и наместа го позлатува. Кога ја посетивме во незината работилница, работеше на мозаик на кој е представена Света Петка и кој ќе биде наменет за нов храм во населеното место Ново Конјарево во општина Новосело. Детот работевме се што по програмите, од се по нешто, но по завршувањето на факултетот обично повеќе ме привлекуваше да цртам икони, да сликам и од тогаш повеќе на тоа се стремам. По моето дипломирање почнав да работам на проектот Цар Константин и Елена во Скопје. Тие мозаици се изработуваа во Битола, јас бев дел од тимот. Потоа исто така на Свети Јован Бигурски, на новоизградената црква таму малата, поден мозаик имам исто така дел од учеството. И потоа почнав сама да работам за цркви во Куманово, овде кај нас во цркви. Слободанка вели дека иако е напорна, ова е исплатлива работа за млад човек во нашата земја. Но вели дека неа многу поважно и е личното задоволство и исполнетоста од како ќе види своје дело во црква. Ски е исплатливо колку толку, но побитен фактор ми е кога ќе се создаде делото и ќе остане, бидејќи знаете, парите се печелят, бегат, а тоа останува за со векови. Ќе отидам во црква кај што се моите дела, навистина ми е многу пријатно и многу убаво и богато се чувствувам. Слободанка вели дека постојано има нарачки или од компанија или од индивидуалци што успева да ги заврши во предвидениот рок, иако паралелно работи како наставник по ликовно образование. За неа ова е работа која комплетно ја исполнува и за која е решена дека ќе биде нејзината животна определба. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза.
Денеска во регионов имавме сончево и топло време. Во целата држава конечно имаме стабилизација на времето. Утре денот ќе го започнеме со уште едно свежо утро со утрински температури од 5 до 14 степени, а во текот на денот ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло време со дневна температура од 23 до 33 степени. Во недела претежно сончево со локална облачност и топло време со дневни температури кои што ќе бидат во опаѓање и ќе се движат од 18 до 28 степени. По план неќе има развојна нестабилност која што ќе донесе локални врнежи од дожд. Во понеделник и вторник сончево и топло време, минималните температури од 5 до 14, односно од 6 до 15 степени, а максималните од 19 до 29, односно до 25 до 34 степени. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.